Почитувани аеродромци и лисичани, периодов ви претставивме програма која е многу обемна и амбициозна. Затоа ќе се обидам во следните 90 секунди да ви ги доловам клучните проекти и поенти кои ќе следат во развојот на нашата општина. Гордоста на аеродромци, МЗТ Скопје, ќе го вратиме онаму каде што припаѓа, во А1 лигата и во Еврокупот. Аеродром ќе биде безбеден и сигурен, смарт аеродром, комплетно дигитализирана општина. Ќе направиме апликација Мој аеродром, каде секој граѓанин ќе може директно да ги пријавува проблемите. Аеродром ќе има паметна и урбана опрема и бесплатни интернет зони. Ќе изградиме четири нови градинки, ќе ги реконструираме веќе постоечки, ќе ги реновираме и модернизираме основните училишта, ќе изградиме нова гимназија, ќе изградиме нов забавен парк. Аеродром ќе биде општина со нула корупција и нула дополнителен трошок за сите деца во градинка и во основно училиште. Ќе обезбедиме 600 денари месечна спортска субвенција за секое дете. Ќе го реорганизираме паркинг просторите и ќе обезбедиме 3000 нови паркинг места. Аеродром ќе добие мултифункционална зграда со кино, театар, гейминг соба, читална и хаб за млади. Аеродром ќе биде екодром, нови 100.000 метри квадратни нова зелена содржина, нови паркови, нова урбана опрема, реконструирање, ќе го одржуваме веќе постоечкото зеленило, ќе креираме екополиција. Аеродром ќе има место за кабаст отпад, ќе го селектираме отпадот, ќе најдеме решение за бездомните кучиња, ќе изградиме детски игралишта, ќе ги реновираме и веќе постоечките. Нови велосипедски патеки, нови трим патеки на Маркова река, ќе го осветлиме патот од Горното Долно Личи, ќе има улици без кал, нови сообраќајни решенија. Аеродром ќе биде општина без сообраќаен хаос. Аеродром од 1 до 101 година, ќе се грижиме за сите, клубови за пензионери, враќање на фонтаните и нивно редовно одржување. Имаме време? Немаме. Сите детали ги имате на timshow.mk, многу обемна програма, идете погледнете. Создади нова иднина. Промени, проекти, победи. Заокружи седум.